Како ти успева секогаш да си здрав? Едноставно е. Го испирам најдоброто. Играм на сигурно. Ја победуваш на стивката во два потези. Тураш, пиеш. Здраво, вие гледате Мали вести, јас сум Константи. А јас сум Ана, еве што ви подготвивме. Шок, новогодишна елка превртена наопаку. Што мислите за најновиот тренд? Може ли да замислите да чекате половина година за да видите сонце? Ќе ви ги откриеме 11 градови во кои сонцето е редок посетител. Мислам дека пред новогодишната еуферија започне. И мене така ми се чини. Самите украси во продавниците не тераат да мислиме на празниците Божиќ и Нова година. Не само да размислуваме за празниците, туку и ги тера мајките да купуваат. Па нормално дека ќе купуваат. Домот е прекрасен кога е новогодишно украсен. Што е тоа купување украси секоја година? Не го уништувај новогодишниот дух, пор фавор. Не го уништувам, само прашувам обично прашање. Кога овие елки што ќе ги видиме во природот, нема да ни го уништат празничниот дух, тогаш сигурно ти нема да можеш. Се чини дека оваа сезона сите полудеа по наопаку превртени новогодишни елки. Наместо стандардната позиција на централниот празничен украс во домовите. Тие го пронајдоа своето место не само во домовите, туку и во други центри, како што се банки, болници, хотели, ресторани и слично. Едни уживаат во новиот хит тренд елки наопаку, додека пак други сметат дека тоа е безвкусно. Трети пак се прашуваат зошто е толку висока цената. Замислете, достигнува дури и до 1000 долари. Но зошто да е толку скапо, кога може и обична елка да се сврти наопаку? Но сепак, кога ќе поминете и ја видите некаде изложена, не може да не ви го привлече вниманието. И на вистина не ми е јасно. Зошто? Зошто? Што зошто? Па зошто елка наопаку? Ете затоа. Некои луѓе едноставно си имаат поинаков вкус. Сакат да бидат интересни? Не гледам поента. Ти во се сакаш да најдеш поента. Едноставно, нема поента. Еден ќе почне и ајде сите по него. Е така, Ана, настануваат глупави трендови. Полека, полека, што се изнервира? Па не се нервирам. Наредниот прилог сигурно ќе те расположи. Е, ајде да видиме. Од научна гледна точка, сонцето свети постојано. Од наша гледна точка, кога врне и имаме тмурни денови, чувствуваме како да нема воопшто сончеви зраци. Не изгледа како воопшто да не свети. Но што да прават жителите на градовите каде има многу малку сончеви денови во текот на годината? Тие се навикнале во тоа да уживаат во мрачните денови. Еве 11 градови во кои сонцето е редок посетител. Лондон, Велика Британија. 68 сончеви денови годишно. Кога ќе помислиме на Лондон, прво што ни паѓа на памет е облачното време. Тој е рангиран како најсветол од мрачните градови. Џуно, Соединети Американски држави. 67 сончеви денови годишно. Во овој главен град на Алјаска живеат само 37.000 луѓе. Знаете зошто? Келн, Германија, 65 сончеви денови годишно. Келн е голем културен центар. Иако нема многу сонце, интересен е за посетителите. Бирмингем, Велика Британија, 62 сончеви денови годишно. Бирмингем не е многу студен и климата му е добра, но нема сонце. Кируна во Шведска има 61 сончев ден годишно. Тајната на мракот е тоа што е многу близко до северниот пол и тука сонце има само од мај до јули, а потоа настануваат поларните ноки. Рејкјавик, Исланд, 55 сончеви денови годишно.
Ова е најсеверниот главен град на светот и не е чудно што нема сонце. Мурманск, Русија. 53 сончеви денови годишно. Овој град е град под северниот пол и тука ноките може да потраат. Принц Руперт, Канада. 52 сончеви денови годишно. Овој остров е обкружен со високи планини и е на Тихиот океан. Тука врне 240 денови годишно, а кога ќе запре дождот, се спушта макла. Торсфан, Данска. 35 сончеви денови годишно. Иако е познат како мрачен, жителите живеат тука бидејќи има висок стандард на живот. Јан Майн, Норвешка. 34 сончеви денови годишно. Овој остров е обвиткан со магла и е многу темно, но спас од депресијата е преубавата природа. Мало градче по име Рјукан во Норвешка 6 месеци апсолутно не видело сонце, бидејќи околу него има толку високи планини што сонцето не може да пробие. Проблемот е решен во 2013 со поставување на огледала на планините. Тие го рефлектираат сонцето и го пуштаат во самиот град. Засега тоа е само во самиот центар на градот. Мислам дека на лето нема се жалам дека ми е жешко. Го делам мислењето со тебе. Ние сме деца на сонцето. Не можам да замислам 6 месеци без сонце. Не можам. А зошто се обидуваш да замислуваш? Не ни замислувај, чека е зимата и температурите во минус. Ако е како минатата година, ќе ни дојдат пингвините на гости. Ау, никако. Ќе видиме како ќе поминеме со минус ова година. Се надевам не многу. Ме пристуди од зборувањето за минус. Време е да одјавим. Останете во добро здравје. Довидување. Сигурен си? Повеќе од сигурен. Добро што ми викаш така. Ова е нивна сезона. Имуноборкиц ја победува на стирката во два протези. Тураш, пиеш.